Бирократијата не им дозволува на македонските ловџи да излезат на терен, како тоа што го прават нивните колеги во соседна Бугарија, кои што активно се вклучени во одстрелот на дивите свињи, а кои се најголеми пренесувачи на африканската чума кај домашните свињи, реагираат од Асоциацијата на земјоделци и одгледувачи на свињи. Агенцијата за храна и ветеринарство пред десетина дена има дадено наредба, но проблемот е во пограничните места, каде што поголем дел од ловиштата се по надлежност на македонски шуми. Таму дел од раководителите се на годишен одмор, а останатите не знаат што е поприоритетно во овој случај, законот или наредбата од Агенцијата за храна и ветеринарство. Ловците се бунат. Може да одете на лов, ама без кучиња. А вика, на ова зелена маса што има по шумите, оне, додеме по диви, на диви, лов на диви свиньи. Без уподрена кучиња е исто како да не сме били на лов. Треба е бара да се приниче таа наредба. Например, се јавува проблем дали ловните друштва треба да и плакат на македонски шуми за ловот што ќе биде. И има недоречености. И самите директори на подрачните шуми вои што се не можат да се осмелат да дадат наредби, затоа плашејќи се да не го прекршат договорот, па после да одговарат. Шаклев забележува дека во вакви вонредни случаи приоритет е наредбата на агенцијата за санитарен одстрел. Колку е поголема координираноста меѓу институциите, толку и можноста од зараза и влегување на оваа болест во земјава ќе биде и помала. Групацијата на одгледувачи на свиньи Гицко на состанокот со директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство побарале воведување на забрана за чување свиньи на одгледувалишта што немаат воспоставено соодветни биосигурносни мерки, додека пак во Малешевијата, Пијанец и Кочанскиот регион да не се пуштаат домашните свиньи на паша со цел да не дојдат во контакт со дивите. Директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство на состанокот со Гицко ветел дека мерките ќе се спроведат и на терен. Согласно Законот за ветеринарно здравство, одгледувачите на свиньи кои не ги спровеле обврските од годишната наредба за здравствена заштита на животните, односно не воспоставиле биосигурносни мерки на фармите, ќе се соочат со предвидената санкциона мерка да не им биде исплатена одштета за убиените животни при спроведувањето на мерките за искоренување на болеста. Затоа и сегашната кампања на Агенцијата за храна и ветеринарство е насочена кон подигнување на биосигурносните мерки на одгледувалиштата. Согласно пописот на свињарските фарми во земјава се евидентирани 2315 одгледувалишта со вкупност од 25.000 свиньи, од кои 63% се во Вардарскиот источниот регион, додека помал број на одгледувалишти и единки се евидентирани во другите региони. Доколку се појави африканската чума во земјава, тоа ќе биде силен удар врз економијата.